Дека каменот си тежи на своето место уште еднаш потврдија самите иселеници. Тие и годинава, не заборавајќи го родното место, за своите роднини и пријатели организираат заеднички средби, а таков е случајот и со иселеникот Бошко Васев од село Бигла. Нормално, каменот си тежи на своето место. Кога се вратиме овде, добиваме емоции. Секој камен кој сме го ритале пред 30 години, осеќаме се посебно. Јас на татко ми реков, јас сам последен член од фамилијата овде роден, на ова прекрасно место, на овај рит овде во село Бигла, и сакав да се задржи овде малку традиција и затоа срушивме старата куќа, доградивме, модернизиравме и собираме се сите во август, сите иселеници овде во Македонија, и затоа да ги почастиме роднини, пријатели. Покрај тоа што се овде да го видат родното место, иселениците планираат и понатамошни зафати во нивните родни грутки. Она што го најави неговиот татко Зафир, кој што е повратник во Македонија, а тоа е проширување на капацитетите на својот имот, го потврди и неговиот син Бошко, кој вели дека ќе продолжат со изградбата на поголем туристички комплекс за престој на гости добронамерници. Нормално, татко ми најави пред неколку месеци, од ваша страна што имаше прилог снимано овде во нашето прекрасно село, дека ќе изградуваме овде. Уште ќе продолжиме со изградувањето и тоа го поддржувам 100% и се идентифицирам со тоа и мислам дека треба народот овде да инвестира во оваа прекрасна држава. Инаку, иницијативата за заедничката дружба на фамилијата Васеви започна пред 8 години. Традиција со која се гордеат и најмладите членови на семејството, бидејќи, како што велат тие, ова е можност роднините и пријателите осма година поред да бидат повторно заедно. Секоја година ми се многу допаѓа, оти тука е потетството на дедо ми, баба ми, татко ми. Многу се гордеам со тоа што правиме секоја година на 9 август. Баш ми е фино, баш ми е убаво, тоа е нешто многу јако направено. И изненаден сум, баш убаво, осмата година сега правиме. Ова е уште еден од многуте настани кој покажува дека родната грутка е помила од било што на светот.